Почитувани гледачи, продолжуваме со отвореното студио на телевизија Нова со нашите гости. Имаме уште еден гостин, дел од современата историја на Македонија, првиот претседател на Собранието, господин Стојан Андов. Добар ден, нека ни е честит празник. Нека ни е со среќа за векови да биде. Вие сте често и од време на време гостин во разни телевизиски емисии, давате интервјуа. Значи, сеќавањето ве служи. Рековте дека подготвувате и една книга што наскоро ќе излезе, посветена на 91-ва година. 92-ра. 92-ра. Пред вас беше еден исто така од учесниците на овие збиднувања на создавањето на Македонија, тоа е магистар Ѓорги Наумов, и тој со своја книга наречена „Мојот од во плурализмот“, вклучувајќи од 1990 до 2003 година, што значи дека овие почетоци 90-та, 91-ва, 92-ра година секако се важни за македонскиот народ, за Македонија како држава, а вие сте еден од сведоците или учесниците во тие настани. 25 години е период релативно долг, не е 50, не е 100, но е значаен пресек на случувањата од тогаш до сега. Значи, каков е вашиот од во плурализмот и како вие гледате каде е Македонија сега, 25 години подоцна, од тие бурни времиња кога создававте независна Македонија? Мислам оти Македонија го минува патот што го минаа речиси сите балкански земји. Нема балканска земја, ниту Србија, ниту Бугарија, ниту Грција, ниту Албанија од нашите соседи, која помалку од 25 години немала бурни периоди, периоди на кризи, тешки и така натаму. Дури на некои од нив лидери им носеа, цареви и кралеви им носеа од странство. Така да, молам? Увезени. Увезени. Да. Така да, така е, тоа е и нормално да се зрее. Ние 45 години имавме држава, таа имаше статус по меѓународното право на автономија. Беше рамноправена федерална единка на Југославенската федерација. Меѓутоа, независни сме од 91-ва година. Мислам оти сега сме во една криза од која треба да се излезе што поскоро. Кризата се гледа во тоа што Македонија ги заостри односите речиси со сите соседи. Не само што не направи чекор напред во односите со соседите, туку ги заостри. Земја како Македонија, која уште е во почетната фаза на независноста, има неопходна потреба. Дури и една Кина тоа го има, тоа и Русија го има, тоа го чувствува и Америка. Со соседите да има најдобри можни односи. И секоја се стреме кон тоа да изгради најдобри односи. Пред Македонија постои тој задаток, се направи, особено од 2007 година наваму, едно скршнување од тој пат и, мислам, нанесени се одредени штети, тоа е кризата, тоа се одрази на нашата меѓународна положба, на евроинтеграциите, на се. И мислам оти тоа треба да се реши. Ако ме прашате како е, ќе ви кажам оти се уште не знам, не верувам оти со изборите од 11 декември дефинитивно ќе се решат тие работи. А ако се направи некој чекор, добро, ако не, барем една илузија ќе расчистиме дека тој не е патот, па да видиме кој е патот. Љубише, ако дозволиш, да, сега. Мислев да се вратиме на 91-ва, но претходно господинот Андов начне на прашање за соседите. Македонија сигурно треба да гради добрососедска политика со сите наши соседи, но тоа треба да биде и вратено од нивна страна. Како гледате на политиката на соседите кон Македонија, ако се вратиме во 90-тите, спорот со името до ден денеска трае, Грција неколку години воопшто не ни признаваше, се до склучувањето на времената спогодба 95-та година. Со Љубише ги гледавме баш податоците пред да влеземе во студио, Социјалистичка Република Југославија не призна дури 96-та, односно Србија. Милошевиќ не призна дури 96-та година. Април, значи, да. Колку Македонија што треба да се труди да гради добрососедски односи, ако нашите соседи не сакаат да имаат такви, тешко дека можеме сами се да направиме. Па видите, ние во градењето на односите со соседите имавме помош од Америка пред се, привременото, прво нашето примање во Обединетите нации беше остварено против волјата на Грција. Тие немаа право на вето, па не можеа да спречат таму тоа да се оствари. И затоа се придружија на спонзорите на наш предлогот што го даде Европската заедница, тогаш Европска унија веќе, Македонија да биде примена на основа на резолуцијата од 817, која е усвоена од Генералното собрание. Така да, ние имавме поддршка и помош. Исто време, привремената спогодба немаше да се потпише ако директно претседателот на САД, Бил Клинтон, не се ангажира во тоа и не испрати личен пратеник, Ричард Холбрук, да посредува и едноставно да ги убеди Грците оти таа ситуација нивна каква што они ја држат кон Македонија, неодржива е и мора да има безбедна, стабилна ситуација барем на границите. И тогаш Грција ја призна Македонија, ги призна границите, прифати да се откаже од било какво насилно менување на границите, до тогаш се беше можно. Се беше можно. Никаква обврска не прифаќаа. Границите не ни ги прифаќаа. Така да, таа поддршка ќе резултираше многу одамна со наша целосна интеграција, а да не го смениме името. Ние не го сменивме името. Целата оваа работа и сега што некои го бранат името, го бранат оти не е сменето. Да е сменето името, нема што да бранат, така ли? Така да, таа линија е напуштена. И кај нас сега ние не сме сигурен партнер на, да кажеме, ниту на Америка, ниту на Европската заедница, Унија. Она што е добро сега, тоа е што тие сакаат да ни помогнат. И да видиме колку ќе има можност да ни помогнат, да ги исправиме нашите грешки. Оти и тие грешеа кон нас. Значи, Лисабонската декларација беше првиот ѕид во кој што удривме, веројатно вие за тоа и ќе пишувате во вашата книга, тој период ќе го обработувате. Да, да. Но некои собитија што тогаш постоеа, разлики меѓупартиски, политички, со актерите кои што и сега се важни на политичката сцена, ми се чини истите разлики сега постојат. Како да не сме надминале некои односи и сѐ уште се делиме по членувањето во Обединетите нации, требаше да биде или не требаше да биде. Дали требаше еквидистанца кон соседите или не требаше еквидистанца. Знаете, и во внатрешната, и во надворешната политика повторно се трвиме за исти работи. Видите сега, прво треба да се свати дека во Европската заедница тогаш Грција е членка, а Советот за безбедност со своја резолуција донесена почетокот на декември ја обврза Европската заедница да формира комисија за мировна комисија за мирно разрешување на кризата во таму Карингтон ја водеше, ако се сеќавате. И таа комисија, настрана што ги водеше преговорите со сите, имаше и еден клон, таа комисија на Бадентер. И таа се ангажира и го знаете извештајот на Бадентер. Така. Меѓутоа, во Европската заедница, Грција имаше право на вето. И цела 92 цела 92 година, има и сега, да. И затоа ние треба да видиме како тоа да го пречекориме. Без подобрување на односите со Грција не можеме тоа да го направиме. И 1992 година цела ни помина со тоа. Нас не услови Грција со тоа што Франција ја поддржа, Митеран ја поддржа во Лисабон, да таа Европска заедница не признае нас, оној момент кога ние ќе го смениме името и ќе земеме име без зборот Македонија или им придавка од него. Уште стои тој услов? Не. Тој услов Така не стои. Не стои, да, Македонија. Не, Македонија си не го оспоруваат, се повлекува после. Не стои. Дури на 16 декември 93 година не признале клучните земји на Европската Унија. Значи, тоа е, да, 6 месеци по приемот во Обединетите нации. Во Обединетите нации. Точно е тоа. Се влечеше обидот после приемот во Обединетите нации, Сајрус Венс и Дейвид Овен добија задача да работат со резолуцијата 817 на градење на мерки за доверба. И Обединетите нации очекуваа нивниот извештај каков ќе биде, за да може сите земји да почнат да не признават. Меѓутоа, мај месец се виде дека непомирливи се ставовите. Извештајот што тие го дадоа до Генералниот секретар на Обединетите нации и до Советот за безбедност, овие двајца, содржеше дека дефинитивно во Грција, во Македонија се инсистира само на уставното име и нема спремност на било каков друг компромис. А дека во Грција се инсистира да нема зборот Македонија, а последно што би прифатиле, Славо Македонија да биде, или да биде Република Словенска Македонија. Тоа во извештајот стои на генералниот секретар, кога го информира Советот за безбедност. И после дојдоа други состојби. Во Грција падна Мицотакис. Не можеше да се создадат услови Грција да завземе каков таков став. И затоа се чекаше до декември, како е, било каде, како, за да почнат да не признават европските земји, да признават Македонија. Тоа што ја признаа Македонија во ноември, декември и така натаму, беше против волјата на Грција. И Грција затоа во почетокот на февруари 94 година ни воведе ембарго. Ние имаме работа да си расправиме односи со Грција. Господин Андов, мислите ли дека помина тој страв кај балканските наши соседи од постоењето на независна Македонија? Дали се помирија со фактот дека Македонија после сите собитија со балканските војни, Првата светска војна, Втората светска војна, Кралството СХС, Југославија, стигна до независна сопствена држава? Мислите ли дека овој факт го прифатија каков таков или сѐ уште постојат одредени претензии кон нашата држава и треба да се чувствуваме загрозени? Видите, ние треба да си ги средиме односите со соседите. А Македонија, политиката што ја води, бидејќи се откажа од било какви претензии кон Грчка Македонија и Пиринска Македонија, Бугарска Македонија, е примена во ОПСЕ. Тоа е некогашната КЕПС, Конференција на Европската безбедност и соработка. Таму не можеш да влезеш ако не ги гарантираш границите и ако не кажеш оти си фактор на мирот. Немаш намера никакви граници да менуваш. Тоа е службената позиција на Македонија. Но во Македонија исто така стално до денес постои некој чуден патриотизам, кој, ако се добро промисли, работи против интересите на македонскиот народ и против интересите на македонската држава, кој стално кука неправедни граници. Не знам, да се поништи овој договор од минатото, да се поништи оној договор од минатото. Звездата од Виргина, не знам што, ова, она, Виргина. Е, Кутлиш се вика тоа по македонски, ама тоа грчко, у Грција е тоа, не е у Македонија. Ние, наше може да биде само ова што е наша граница, границата наша. Целото културно-историско наследство во оваа наша земја нам ни припаѓа. Сѐ што е на нашата земја, што било и од пред Рим, пред античка Грција, па Грција, античка Македонија, па римско време, па средновековието, Византија и така, во нашите граници е наше. Надвор не можеме ние да имаме. Добро, господин Андов, официјалната политика е во рамки на ова што го говорите. Ние никогаш не сме се изјасниле, дури и со уставот 95-та година со промените, ние се откажавме од било какви претензии и заштита на малцинствата во соседните држави. Ама цело време, вие не знам дали знаете дека ВМРО уште нема на ниво на раководство на партијата, нема завземено став дека се откажува од осудувањето на приемот на Македонија во Обединетите нации како предавнички потег. Уште го смета така, дека тоа што се направило таму било предавство. Исто така. Но, тоа е политичка оценка, веројатно сметат дека можело поинаку. Тоа е политичка оценка. Мислите дека не можеше поинаку тогаш? Како не може? Тоа е единствена опција. Никако не можеше. Тоа дури е максимум што можеше да се обезбеди. Е, па во тоа не е убедена, дел од јавноста не е убедена во тоа, претпоставувам. Затоа што некој стално вика дека можело друго. Може, тие сакаа да го одложиме приемот, а тоа го бараше Грција. Тогашното ВМРО бараше да се одложи нашиот прием. Дури имаше две пратенички што штрајкуваа со глад за да се одложи приемот на Македонија. ВМРО, пратеничката група, тоа го бараше. Зошто не го расчистивте тогаш тоа, господин Андов? Ама имавте простор и политичка волја, ако имало да се расчистат некои битни разлики од патриотски причини, како што велите, за да може Македонија да оди напред, ни тогаш, ни сега, ни двете политички струи немаат сила да ги надминат овие разлики или намерно ги развиваат. Ја не можам да сфатам поинаку. Сериозни луѓе кои се работат сериозно за Македонија, барем тие разлики да ги надминевте. Како можете да ги надмините кога луѓето така сакат да мислат? И денес, еве, пак за некоја Обединета Македонија се разговара. Пак патриотизмот се мери по тоа дали е некој за Обединета Македонија или за оваа што си ја имаме. И денес е така. Историски се расправавте и на почетокот 90-тите години, 91-ва, дали сте вие за независна Македонија или сте за останување во Југославија, сега се уште е актуелно. Не, немојте така, ве молам. Сакам да кажам, не, тие не, не, не. Тоа се тие уопштувања кои не ги гледат суштинските разлики кои постојат, не дозволуваат ние навистина да го најдеме патот како да се решават работите. Така да, ако се земе 91-ва година, 91-ва година, ние на 25 јануари донесовме декларација за сувереност. Собранието тоа го донесе. Тогаш се колебаше СДС, не се колебаше ВМРО-ДПМНЕ. За тоа. Меѓутоа, потоа, кога дојде време да се прима Македонија во Обединетите нации, ВМРО беше против. Против беа. Па се и за референдумот беа многу против на почеток. Види, тоа па друга работа е, друга приказка е. За референдум ние имавме најголем, вака, удар, бочен, од владата на Кљусев. Владата предложи еден пакет од четири или пет, колку беа, законски проекти за раздружување. Собранието да ги донесе тие закони да се прогласила независна Македонија. Зошто тоа без референдум. Зошто викате удар дека би било тоа? Затоа што тоа ќе предизвикаше, ако го направевме, да интервенира армијата. Постоеше таква сериозна опасност, реална опасност, па, сега да ви кажам, само страв? Како било страв? Да. Немојте да си играте. Во тие моменти тоа беше реална можност, да дадеме можност да интервенира армијата. Едно 15 офицери во македонци, генерали, полковници и така натаму, во ЈНА, дошле кај Киро Глигоров, кога ние расправавме по тој пакет. И ме извикаа од седницата да идам таму, горе во вилата, и Киро беше депримиран, не знае што да праве. Тие велат дека ништо ние не можеме да направиме, да спречиме да интервенира ЈНА, ако поминат овие. Ако овие закони ги прогласите. Исто, вика, како у Хрватска. Исто така, само Хрватска имаше војска, а ние немавме војска. Тоа беше. Значи, тие предупредија, сака да кажете? Да, да. Не предупредија, оти ќе ги поапсат сите, и пратеници, и министри, и они не можат со прст да мрднат. Беа генерал полковници. Едниот беше командант на армиската област во Белград, Александар Спировски, Спирковски. Генерали, сериозни луѓе. Господин Андов, но ако биле на таков став, тие ќе интервенирале после 8 септември. Зошто не интервенирале? Чекај сега да ви кажам. Зошто? Заради тоа што по уставот на Југославија, самоопределувањето може само народот да го реши. Нашиот референдум е во согласност со тогашниот југословенски устав. Па добро, и Словенија, ако не се лажем, имаше референдум, имаше, но и таму интервенираше. Ама затоа мораше да се повлече таму, па војска си ја донесе во Хрватска, која прогласи со одлука на Саборот. Да. Саборот. Дали ви е јасно сега? Тие се многу битни разлики. Тоа е клучот. И затоа ние тоа не сме, и мене Киро ми вика после, ја кога му кажав, оти он ми вика, нека каже претседателот на собрание. Што ќе кажам, ние расправаме три-четири дена, нема, не попушта владата ништо. Добро, господине Андов, Е, сега, тогаш, ако може да ви кажам. Ако го знаеле ова, зошто биле против референдумот? Ако знаеле. Кој? Тие што биле против референдумот тогаш? Па види, прво они сакаат да не осудат зошто ние не прогласиме независност. А второ, оправдание за референдум беше вториот дел од прашањето. Вториот дел од прашањето. Федерација со Да, идни сојузи со да. Тоа беше вториот дел. Меѓутоа, јас мислам, ВМРО веќе беше пред да дојде прашањето. Само кога рековме ќе одиме на референдум, тоа беше пред Илинден, поделија еден леток, каде Киро и мене ме прогласуваа како предавници на македонскиот народ, на македонската држава и така натаму, и така натаму, да се боре народот против режимот на Глигоров и Андов. Тоа беше повик. Зошто? Затоа што се залагаат Кај знам зошто. Тие беа против референдум или што? Тие биле за да прогласиме независност со одлука на На собрание. На собрание. Глупост. Како Хрватска. Глупост, да. И да пролееме крв овде. И овие рекоа, крв ќе падне. Генералите кажа, нема никој вика да не спаси. А кој знае кога ќе имате шанса веќе да правиме пак независна држава. Господин Андов, може ли да се присетите колку ЈНА тогаш имаше војска во Македонија, за да направиме некаква објективна проценка колкава била таа опасност, бидејќи знаеме дека сите сили им беа ангажирани веќе, избувна војната и во Хрватска и малку подоцна Без гајле од Македонија отиде само Аврамовиќ Џико тамо да командува, војската овде беше присутна цела. Колку е, дали беше 15 или 20 илјади, абе, нас ни треба да не протерат и 500 војници. Ние немавме војска. Имавме полиција, ама не може се одупре на војска. Војската има се што треба. Така да, реално, види, тие реални опасности. Така ние да постапивме, постоеше можност Србија и Грција заедно да интервенират. Заради тоа што нашето осамостојување ќе беше противуставното. Противуставно осамостојување. Да, сакам да кажам. Референдумот ја спаси ситуацијата. Преговори за интервенција имаше и после референдумот, ама Америка им кажа, чут, тамо народ се изјаснил, нема веќе. Границите. Дојде УНПРОФОР, да. Да, после дојде УНПРОФОР. После дојде. Ние УНПРОФОР посакавме заради тоа што нам ни се закануваа од Грција дека паравојска некоја, национална гарда, оваа може да влезе и така натаму. И Киро тогаш побара. Тоа беше 92-ра година, кога он побара УНПРЕДЕП да дојде овде. Владо Поповски и не знам кој уште еден му дошле таму, тој беше министер за, и Денко Малевски, му рекле дека постои реална опасност за интервенција од ваму и они сугерираа ние да бараме да дојде УНПРЕДЕП овде. Мене Киро ме викна, ми вика вака и вака, дојдоа луѓето, оценката е таа. И му викам, така ќе правиш, што да правиме? Тие се надлежни органи, тие водат сметка и ќе бараш. Е, после тоа овладе веќе Грција и непосредно не се, они правеа маневри на границата. Дивизии правеа маневри, па надлетуваа Македонија со ова и така. Така беа тие работи. Не се едноставни. Не се едноставни, да, сигурно. Вие денес мислите така, оти тоа така било лесно. Не било лесно. Страшно било. Да, затоа сте вие да говорите како било. Страшно било, страшно опасно било тоа. А инаку договорот Србија и Грција постоел уште 1912 година, така да немало да биде изненадување. При крај сме со разговорот, јас сепак е, јубилеј е повод, поводно видувањето, а евоцирањето на спомените е само во функција на тоа да заокружиме еден период од 25 години. Го слушав и говорот на претседателот Иванов сношти, во еден дел рече, што е факт. Стотници други народи сѐ уште чекаат ред да добијат независна држава, и поголеми од македонскиот народ. Ние сепак формиравме држава во еден историски континуитет. Можеме ли ние и идните генерации, со сите разлики политички кои што ќе постојат и во иднина, да бидеме задоволни со тоа што го имаме и како да го сочуваме тоа? Се разбира, зависи тоа од многу околности. А има и многу опасности кои се закануваат. Јас ќе ви дадам пример, така лутале, да речеме, многу Србите, па и Бугарите. Обреновиќи биле за со Австро-Унгарија, Караѓорѓевиќи биле за со Русија. Многу. 50, 60 години таа дилема постоела кај Србите. Делумно и сега постои. Само се други протагонистите. Во Бугарија исто така. Бугарија, по ослободувањето од Турците, министри беа со министерско овластување руски офицери. Има формално само кнез Батенберг, иначе Русите решава. После раскинаа со Русите, отидоа со Германците. И така натаму, од Германци крал, цар му донесоа. Затоа викам, и лидери им носеа дури. Така да, тие се такви работи. А сега е друго време. Ја мислам оти нам ни се заканува голема опасност ние да се истоштиме ако водиме политика која не е способна да ги подобри односите со соседите. Не може да најде начин, кој измислува пречки за подобрување на односите со соседите, која става непремостиви пречки. Сама ги поставува тие пречки и, а после вика, ете, ете, тоа не може, ете, таму не може. Тоа им е алиби да можат да идат на избори и да победуват. Тоа е таа шпекулација која не е мудрост, која е чувство за ситен, секојдневен профит да се освојува од политиката, да се добива нешто лично и групно, место да се води народот и државата. Споменавте 11 декември дека не очекувате да се разреши кризата. Што сакавте да кажете со тоа? На почетокот го споменавте да не ни остане да виси. Што очекувате по изборите? Па, по изборите, мислам оти ќе дојде процес на создавање на влада, нели, таква каква ќе може. Не знам каква ќе биде таа влада. Може да биде пак со мнозинство од сегашното мнозинство кое е, ВМРО и ДУИ, може да биде некоја четворна коалиција. Како 2001-ва? Не, тоа не. Не, тоа не беше така. 2001-ва не беше така. Таа можеме да расправиме 2000, може беше така 2001-ва, како не? Кој остана надвор само? Сите беа внатре, и ПДП, и ДП, ДУИ, ама не беше формирана уште, тоа беше уште беа во плани. Мислам да влезе во влада, па отидоа во ПДП, мислам, беше малку надвор. ДПА беше во владата. Да, ДПА. Да. ПДП не беше. Така да, се е можно. Не знам дали ќе се поместат релативните односи, дали ВМРО ќе однесе превага како сега, или ќе биде намалена таа разлика, или ќе се свртат работите, опозицијата да добие повеќе. Не ми е јасно тоа сега, немам јасен знак за тоа. А, немате. Немам јасен знак за тоа. Затоа викам, се е можно, се е можно да биде и голема неизвесност. Ако продолжи оваа коалиција, мислам оти ќе дојде до големо разочарување кај народот овде и многу кој што нема да гласа за таа. Разочарувањето е кај едните, да, ќе си каже народот на 11 декември. Нема кај сите да биде. Разочарувањето ќе биде кај поголем дел од луѓето и дури и од дел од тие што гласале, бидејќи нема да им се исполнат тие очекувања нивни или очекувањето им биле А, како оние од Брекзит во Англија. Да, така, така, така. Тие што беа за, па се половина се против тоа. Да. Така и овде, што ќе се селат луѓето многу. Субстанцата на македонскиот народ ќе иде надвор. Оние здрави. Имаме време до избори да ве поканиме повторно да бидете гости и да поразговараме. Ви благодариме многу што дојдовте. Јас не сакам да се мешам во конкретната сегашна политика. Јас сум човек во напредна возраст, не можам да носам веќе одговорност и си кажувам мислење кога Ако не добар повод ќе биде книгата што ми ја издаде господинот Андов. Тоа е за еден месец, рековте. Молам? За еден месец. Така, мислам, оти она е печатење сега. Нека ви е со среќа. Ви очекуваме повторно во следна прилика. Благодарам.